Охридски пливачки маратон и фестивал на виното, најавена богата програма за престојниот викенд. Дефектна водоводна цевка на непристапен терен ја поплави Туристичка. Од јавното претпријатие Водовод најавија повеќечасовен прекин во водоснабдувањето во поголемиот дел од градот. Подготовка на сите ресурси за максимално производство на сопствена енергија е одлуката од денешната седница на Советот за безбедност. Популацијата на европски елен во репродуктивниот центар на Галичица достигна стотина единки. Оваа есен се планира да се пуштат одреден број единки во природа. Времето утре сончево со мала до умерена локална облачност и температура во интервалот 13 до 26 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.